Падот на наталитетот во Македонија е повеќе децениска криза која остава сериозни последици. Државата се празни и забрзано старее. За илустрација, во 2016 година Македонија броела 23.000 новородени деца, а во 2024 16.737. Тоа значи дека во 2024 се родили околу 9.000 деца помалку, што изнесува пад од 30% за само 8 години. Сепак охрабруваат последните податоци од Државниот завод за статистика, според кои во третото тримесечие од 2025 бројот на живородените деца изнесува 4.431 и во споредба со истиот период лани е зголемен за 3,7%. Но природниот прираст инатомно е негативен. Промената се чувствува и во училиштата. Паралелките кои во минатото има по 25 или 30 првачиња, денес бројат од 12 до 15 ученици, велат граѓаните. Затоа што бегаат настрана, немат добри примања, затоа. Не само иселување, многу работи се во прашање. Например? Несигурност. Претпоставувам дека оваа динамика што денеска, особено вие помладите ја живеете, ве фрла поприлично во еден вака похаотичен, да речам, живот. Младите и се плашат можеби помалку од сите тие обврски, плюс обврска, меѓутоа и условите на живот, кога гледаш дека не можеш да најдеш работа, нели? Не можеш ова, не си сигурен во себе прво како ќе екзистираш, а камоли да го множиш и да го шириш семејството. Експертите предупредуваат дека ако не се воведат долгорочни системски решенија, државата за 20 години ќе се соочи со уште поголем недостаток на работна сила и дополнително иселување. Прашање кое се наметнува е како да ги сочуваме семејните вредности, ако ни паѓа наталитетот, како ќе градиме здрава нација, што го раздјадува семејството кој е основна клетка на општеството. Систем со сериозни проблеми и предизвици, исто така и големиот број на миграција, со тоа што мислам дека младите се индокринирани во насока каде што треба претходно да се посветат на кариера, па потоа да се остварат како родители. Да ги охрабриме мајките за да станат мајки, да излезат од тој сегмент на едно семејство има само едно дете или две деца, туку да работиме повеќе на повеќе детни семејства и тоа мора да биде во соработка со владата заради иницијативи. Владата се обврза да го стави демографскиот развој во прв план. За таа цел се предвидуваат 6 бесплатни инвитро процедури, како и финансиска стимулација за прво и второ дете. Исто така се предвидува ослободување од персонален данок на доход за мајките, како 1 година за прво дете, 2 за второ, а за трето и повеќе секоја година да биде ослободена, се додека првото дете не стане полнолетно.